Овој проект се целиот наслов на проектот е психосоцијални и здравствени интервенции на деца од ранливи популации. Значи работиме за добросостојбата на децата од ранливи популации. Кога велиме деца од ранливи популации, мислиме на деца кои живеат или работат на улица, деца мигранти и деца кои се гетоизирани во ромските населби, какви што во Битола имаме една поголема и една помала гетоизирани ромски населби кои се дивоградби. Во проектот работиме, даваме психосоцијална поддршка, работиме со децата едукативно, имаме фиксен едукативен центар за ран детски развој, исто така имаме и мобилни интервенции, мобилни тимови излегуваат и работат на улица со децата. Значи, работиме едукација и работиме психотерапија, психолошко советување, социјална работа, советување за планирање на семејство и контрацепција и слични такви психосоцијални работи, како што излегува потреба на терен. До сега имаме во нашиот проект идентификувано 239 деца, од кои 32 деца се деца кои се на улица. Тие не живеат на улица, но работат на улица и голем дел од денот го поминуваат на улица. Значи во Битола имаме идентификувано 32 вакви деца. Имаме идентификувано 25 деца кои привремено живеат во Битола и живеат на улица. Тоа се децата кои доаѓаат со семејствата да препродаваат зеленчук во град Битола и во неколку месеци буквално живеат на улица и нив им помагавме. Имаме идентификувано 157 деца кои живеат во Караорман 111, значи во населбата каде што нема никакви услови за живот. Овие деца секојдневно се соочуваат со исклучителна сиромаштија, со немање на пристап на многу до многу услуги и се обидуваме колку е возможно да го направиме нивниот живот полесен и да им обезбедиме разни услуги. Денес овој настан кој го организираме е да ги промовираме целите на проектот, да ги промовираме можностите преку кои нашето население може да се вклучи да, волонтерски, да им помогне на нашите сограѓани кои живеат во навистина многу лоши услови. Е, одам таму за да помогнам на децата, учествуваме во едукативни работилници, излегуваме на улица, ги учиме да пишуваат и разни други работи. Одиме и на терен постојано, им помагаме колку што можеме, се со цел да се зголеми свеста нивна да престанат со тоа што го прават. Да, многу добро не прифаќаат, дечината многу соработуваат, сакаат да учествуваат како и сите други деца. Сакаат да учат, се радуваат на играчките, се радуваат на потрошеното време со нив.